се формираше техничка 100-дневна влада, значи почнавме да го одбројуваме тој изборен процес што треба да се случи во април и во мај. Ние како организација и мониторингот кој што го вршиме секојдневно бележиме се поголем број на националистички наративи и пропагандни наративи и дезинформации кои што чиј број се зголемува се повеќе во како се приближуваме до изборите и во тој контекст изборен. Колку тие ваквите појави, наративни појави, ваквиот дискурс и како ќе се одрази на изборниот процес? Па видете, тоа инжинирање на јавно мислење преку хибридни закани, бидејќи тоа спаѓа во хибридна закана, што е целта нивна, е да се, прво, да се намали целосна доверба во институции, да се намали чувство за на сигурност во земјата, да се наметне една атмосфера на безнадежност, на страв и од таа перспектива потоа да се мобилизираат некои гласови кои што секако, доколку се акумулираат во определен изборен формат и кампус политички потоа, секако дека би застранеле кон други позиции. Ние тоа го гледаме, нели, дури некои субјекти се финансирани од такви центри и тие имаат за цел секако да не одвратат од нашиот толку тешко, буквално тешко изеден пат. Ние не направивме еден компромис, многу компромиси направивме за да стигнеме до тука. И тие компромиси што ги правевме сега се злоупотребувани против нашата државна и стратешка цел, а тоа е заокружување, нели, на евроатланската перспектива. Така што на ова мора многу сериозно да се одговори. Тоа значи дека секојдневно то пресретнување на дезинформациите и треба да биде истовремено да постои информативно бомбардирање со факти и пропаганд, дури би рекла и пропагандна, нели, афирмација на она што е точна информација, на она што е вистина, на она што е спин. И тука мислам дека ќе биде жестоко во предстојниот период. И што можам да кажам, да апелирам граѓаните дека да внимаваат што читаат, што се информираат, да не запаѓаат во тие информативни дисонанци.